Конвенцијата представува основа за планирање на сета национална легислатива. Само така се дефинирани принципи, ќе бидеме сигурни дека сите закони и реформи кои што ги носиме во согласност се за потребите на лицата со попреченост. Конвенцијата и Комитетот на Обединените нации од нас како држава членка бара да обезбедиме пристап до информации во формат пристапен согласно потребите на лицата со попреченост. Ова исто така покажува дека преку ова има иницијатива разни сесии потребата за запознавање и промовирање на овие права од страна на лицата со попреченост. Ние, како влада работејќи неуморно на промоцијата на права за конвенцијата, подготвени сме и ги очекуваме барањето од ваша страна за вклучување и имплементација на правата, зашто и цврсто сега и секогаш одговорно стоиме на овие ставови. Ние, како национално координативно тело, имаме голема почит сите лица со попреченост, а вашите права се наша област.